Драги мои, добродојдовте во уште едно издание на Бизнис муабети на Фактор МК. Јас сум Мишко Иванов, а во оваа епизода ви ја представувам бизнис приказната на Златко Муцунски, првиот човек на Порше Македонија. Генерално, кога ќе се спомене името Порше, сето тоа некако алудира на ексклузивност. За автомобилската индустрија во Македонија, предности и слабости. За тоа што најмногу возат македонските граѓани. Колку автомобили се продаваат во Македонија годишно? Колку сме далеку од автомобилската индустрија во Европа и генерално во светот? Но овие и на многу други прашања, како што најавив, разговараме со господинот Муцунски, првиот човек на Порше Македонија. На самиот старт, поздрав до нашите пријатели, нашите помагатели, спонзори, Форма Нова, кои што се грижат да имаме ваков топол амбиент, како што е овде во нашето студио. Имајте на ум дека, особено сега, во овие есенски периоди кои што доаѓаат, кога е време за реновирање, дека тие се секогаш овде за вас, секогаш блиску до вашиот дом, најголема понуда, одличен избор. Јас сум Мишко Иванов, како што реков, добредојдовте во Бизнис муабети на Фактор МК, а велам добре дојде и за господинот Златко Муцунски. Муцунски, добре дојдовте. Ви благодарам за поканата. И сега да бевме некаде, предпоставам во Англија или во некој од оние поразвиени земји, ќе снимавме надвор некој Порше, некој доаѓа првиот човек на Порше, бидејќи сте прв човек на Порше Македонија. Што возите? Па во принцип возам возила од Volkswagen групацијата, најчесто од брендот Порше, меѓутоа ги менувам моделите според потребите на клиентите. Што е најмерак, вас лично? Па видете, после толку многу години, навистина немам личен преференцијал што да возам, меѓутоа некако најсвој се чувствувам во SUV возилата на Порше. Кога ќе се спомени името на Порше, тој Иво најава да го кажев, самиот збор некако алудира на ексклузивност, на, не знам, нешто префинето, па ако сакате и нешто скапо. Тоа се работи да се изгради на таков имидж, на таков бренд? Видете, брендот, барем кога зборуваме за брендот, затоа што мора да направиме дистинкција помеѓу брендот Порше и компанијата Порше. Да, за брендот Холдинг. Порше, да. Сега но конкретно за брендот Порше, кој што веќе има 75 годишна традиција, што е навистина многу. Роден е на тркачките патеки како бренд, значи се работи за еден спортски бренд со спортски гени во себе, кој што не ги напушти дури во моментот кога почна да произведува сериозни SUV возила, така наречени джипови, и се смета во моментот за еден од најдобрите спортски SUV-а, конкретно Porsche Cayenne. Се разбира дека брендот мора да се развива и затоа од спортски бренд сега Porsche сака и се обидува и успева да помине во така наречената категорија luxury brands. Така што во рамките на Volkswagen групацијата екзистираат, како што знаете, повеќе брендови. Волуменските се Volkswagen, Seat и Škoda. Понатаму имаме премиум брендови, како што се Audi, Bentley, Lamborghini и се уште само еден луксузен бренд, значи luxury, а тоа е брендот Porsche. Тоа го има во Македонија? Ние застапуваме за луксузот зборно. Ние застапуваме 6 брендови, конкретно од портфолиото на Volkswagen со над 12, затоа што таму припаѓаат и моторциклите на Ducati, камионите на MAN и Scania и така натаму. За овие 6 брендови за кои што сме одговорни, овде на пазарите во околината, брендот Porsche го сметаме за луксузен бренд. Пред да отидам на Порше Македонија, колку е најскапиот автомобил во таа групација на Порше? Во групацијата Во генерално Volkswagen, на светско ниво, да. Во групацијата Volkswagen, значи ако зборуваме за Bentley, на пример, како еден врв на автомобилската индустрија, тие што се индивидуализирани можат да достигнат и вредност од неколку милиони евра. Има луѓе кои што може да си го приуштат тоа Во светот, секако. Секако. Дури и за најлуксузните возила, дури веќе брендот Porsche, тоа е Spider 918, листата на чекање е подолга од 3 години, затоа што бројката на произведени возила е лимитирана. 3 години? Да. Браво. Како е во Македонија? Како е ситуацијата во Македонија? Еве со групацијата која што вие водите, вие сте човек кој што не застанува и ја едноставно ви се чудам како издржувате до вакво темпо.
Па видете, кога го работите тоа што го сакате, во тој случај на вистина не постојат тешкоти. Ние во компанијата имаме еден збор кој што не постои, тоа е зборот тешко. Најблискиот збор до тој збор е предизвик, тоа е зборот што го користиме и признаваме дека предизвици имаме многу и јас лично како прв човек на компанијата и компанијата во целина и вработените и така натаму, затоа што не е најлесно да се работи во една ваква средина како што сме ние. Меѓутоа, во овие над 18 години успеваме да бидеме на врвот на автомобилската индустрија во државата. Но не сте само за Македонија застапници, така? Застапници сме и за Косово. И за Косово. Кој е подобар, македонскиот или косовскиот? Се уште е македонскиот пазар предничи, меѓутоа тоа што на вистина не загрижува е дека косовскиот пазар со крупни чекори успева да држи пејс и да не достигне скоро. Мислам дека ако вака продолжи темпото на развој, за во следните 2 години косовскиот пазар ќе го помине македонскиот. Добро. А кој е најскапиот автомобил во Македонија, во Порше Македонија? Најскапиот автомобил е секако Porsche Spyder 918, кој што го немаме во понудата затоа што не постои интерес, се работи за исклучително скап автомобил, значи вредност од околу 1 милион евра. Тоа што овде може да се пласира и за кое што имаме и интерес е Porsche 911 GT3 RS. Зборуваме за вредност од 250-300 илјади евра. Тоа значи дека имаме македонски граѓани кои што може да си дозволат еден таков луксус, ако можам да кажем, да дадат 250.000 за својот автомобил. Имаме и такви граѓани, меѓутоа за жал се премалку. Генерално на што е фокусот на Порше Македонија? Луксусот како луксус, да, ние можеме да најдеме неколку милиардери во денари или милионери во Македонија, меѓутоа фокусот претпоставуваме ставен на релативно поевтините нови автомобили. Видете, тоа што се договоривме со фирмата мајка уште во моментот кога ја превземав улогата е дека ќе имаме не популистичка, меѓутоа адекватна ценовна политика за македонскиот пазар. И тоа што го изјавив пред 18 години трае еден денеска. Тоа е дека Порше не е дојден во Македонија во потрага по брз профит, туку е дојден за да остане. И неодамнешните финансиски резултати кои што се јавно објавени конкретно од минатата година зборуваат за еден многу голем промет од 92,5 милиони евра, меѓутоа профитабилноста е под 5%, што значи дека не ги ограбуваме граѓаните, што значи дека многу убаво ги плаќаме вработените за да бидат задоволни, заради тоа што на крајот само задоволни вработени можат да креираат задоволни клиенти. Конкуренцијата е секако ревносно голема и таму каде што сме особено горди и силни е флотната продажба, значи продажбата на волуменските брендови кај компаниите во Македонија, каде што мислам дека сериозно го држиме приматот. Овие 92,5 милиони еври се за Порше Македонија? Да. За која година? За ланската година? За 23-та. 23-та, 24-та, добро, гледаме. 24-та очекувавме да падне, барем тоа го предвидовме во буџетите, заради тоа што 23-та беше пост-ковидна година. Предходно се соочувавме со предизвици околу недостаток на микрочипови, понатаму ланците за снабдување беа нарушени, што резултираше со сериозно зголемување на цените од над 30% и кај новите и кај употребуваните автомобили. Меѓутоа, пазарот во Македонија е навистина чуден, одолева на трендовите во Европа, каде што имаме намалување на вкупниот пазар и оваа година пазарот ќе биде најмалку на ниво од претходната. Па што добро, навистина не значи радува. сте завршили добра работа. Што значи дека традиционално таа криза, условно речена, ќе дојде во следната или годината по неа. Па, генерално, кога ќе ја фати Германија криза, ние го чувствуваме тоа после 3-4 години, иако како велат, кога ќе кивне германската економија, ние настинуваме. Цел свет. Па ќе настине и светот, веројатно. Да. Ова ми е интересно, 92,5 милиони евра, значи збориме за приходи и велите профитот оди под 5%, што ми е малку несвојствено за македонски бизнисмен, иако не можам вас да ве сврстам веројатно во таа
група на македонски бизнисмени ретки се оние кои што на вакви приходи одат со минимум профит, но задоволни да бидат вработените, она општествено одговорна компонента и секако реинвестирање или гледање на други работи. Секако. Нормално дека се вложува Тоа предпоставаме ваша тактика или мајката... Тоа е тактика која што е овозможена од страна на принципалите и дури се стимулира, заради тоа што ние немаме друга алтернатива, мораме да бидеме и општествено одговорна компанија и компанија која што е навистина sustainable. Така што се вложува многу во таа зелена агенда на компанијата, затоа што Volkswagen, знаете, ништо се соочи, ништо помина во изминатата деценија. Сега како противмерка на тоа се вложува премногу, можеби, за наши услови сигурно премногу, заради тоа што никој не го бара тоа од нас. Меѓутоа, едноставно имаме одлука дека тоа е вистинскиот пат. Ако веќе излачуваме CO2 во атмосферата, барем да направиме нешто да го минимираме тој ефект. Сега, кои се предностите, кои се слабостите на автомобилската индустрија кај нас во земјава? Да почнам од слабостите или од предностите, сакате, да. од што сакате. Секако дека слабостите се многу поприсутни отколку Што е слабост кај поволности. автомобилска индустрија? Пред се ниската куповна моќ на населението. Понатаму ценовната политика на производителите на автомобили секако дека влијаеше. Меѓутоа мора да се разберат во услови кога се зголемува цената на суровините на светскиот пазар, кои што се компоненти при изградбата на секој автомобил, нормално дека ќе се зголеми и конечната цена на производот. Транспортот се зголеми неколкукратно. Тоа мораше да резултира со зголемување на цените, што во комбинација со една пониска куповна моќ создава резултати какви што ги имаме во нашата држава. Бидејќи нема официјални информации, имаме некакви предпоставки врз база на агрегирани податоци од Царинската управа. Пазарот во Македонија во изминатите години се движи во рамки од 6 до 8 илјади нови автомобили. Продадени? Визави Годишно, така? Годишно, визави над 30.000 или околу 30.000 употребувани автомобили. Сега, Што значи тоа само да го... Значи, 6 до 8 илјади нови увезени годишно, визави 30 илјади употребувани. Исто така увезени. Сега, не би бил проблем доколку тоа се возила со Евро 6 норми за издувни гасови или барем со Евро 5, меѓутоа главниот проблем е што тие возила се просечно стари по 19 години, затоа што во земјата се уште валиден стандард за издувни гасови е EU4, што овозможува увоз на возила стари до 20-22 години. За разлика од, и тоа го кажав на еден состанок во една институција, не сега, туку во минатата година, за разлика од развиените држави, Албанија и Косово, каде што увозот на половни автомобили е ограничен на возила со старост од 9 години максимум. Значи, Албанија и Косово имаат 9 години дозвола за увоз на автомобили, Македонија има 22. Сега, вие ја лоциравте ниската куповна моќ, меѓу другото и мојот автомобил е половен, условно кажано, стар 12 години, 10 или 12 години, но кога споменувате 20 години, дали ова значи дека низ македонските улици или се вози крш? Еднаш некој ми се налоти кога употребив еден збор. Крш, знаете, малку звучи... Зборот крш е малку груб, меѓутоа јас би употребил дека во Македонија се увезуваат употребувани автомобили кои што одамна дотрајале и кои што сигурно нема да си најдат своји клиенти во Европската Унија, каде што тендираме да пристигнеме. За да не ме разберат и гледачите, подобро се движам по ова паралела 20 години, значи вие можете да видите и Мерцедес стар 20 години кој што изгледа фантастично за наши услови. Меѓутоа може да видите некој ми се наоти кога можете да видите добро, можеби ја возам крш 12 можете да видите и возило со 500.000 километри кое што е увезено во државата. И за жал, најчесто увозот на такви возила е без катализатори и покрај тоа што Евро 4 нормата предвидува да има некакви катализатори, примитивни за оваа генерација која што ги имаме сега, меѓутоа тоа се катализатори надвор од функција, што значи дека тие возила кои што се толку стари загадуваат навистина енормно. Да не зборуваме за безбедноста на самото возило. Апсолутно. А реално подготвени сме за
еве на пример на ниво на Албанија, како граѓани во однос на куповна моќ. Па и ако сакате и половни автомобили, Видете, затоа што тука има еден интересен феномен кај македонскиот купувач. Затоа што ако еден германец има пари за голф, тој ќе купи поло. Меѓутоа, за тоа поло ќе има пари за зимски гуми, ќе има пари за каско осигурување, ќе има пари за бензин и ќе има пари со тоа поло да помине X километри. Кај нас луѓето тендираат да се задолжат и ако имаат пари за поло, ќе си купат голф. Ќе си поземат пари или ќе заглават до ниво кое што не е толерантно и ќе имаат прекрасен автомобил за гледање, не за возење, за жал. Тогаш, господин Муцунски, веројатно ние мораме да се едуцираме како граѓани во однос на автомобилизмот. Го правиме тоа редовно. Апропо ова што го говорите во Германија, да, ние имаме луѓе кои што одат во Германија и секој се чудиме, па еве и да не одам толку далеко, еве на пример во таа бивша Југославија, во Словенија, ќе видите дека луѓе менуваат коли на 3-4 години. Јас пак ќе кажам, можеби ние немаме пари на 3-4 години да менуваме автомобили, но на долги стази кога ќе погледнете ќе сватите, доаѓате па до тезата дека сиромавиот секогаш плаќа Два пати. пати. Убаво ја спомнавте Словенија, значи земја со слична географија како нашата во поглед на население и површина. Пазарот на нови возила во Словенија минатата година беше скоро 50.000. 50.000 нови автомобили се продадени во Словенија, визави нашите 6 до 8.000 во државата. И тука може во таа пропорција да ја видите разликата. Мојот проблем личен, освен загадувањето, кое што на вистина во зимскиот период е енормно, сите го дишаме тоа. Значи возилата колку што се постари, испуштаат повеќе CO2, азотни оксиди и многу други штетни честички, да не зборуваме за PM честичките. Безбедноста знае да биде сериозно нарушена, затоа што се прават компромиси со одржувањето на возилата. Значи, управувачкиот систем и така натаму не многу ревносно и редовно се посветуваат луѓето на замена на оштетените компоненти. Возат додека трае. Па и ретко кој кај нас размислува за каско осигурување. Вие видите, германецот ако има пари за голф, ќе купи поло, ќе го осигура каско. Ние ретко кој осигурува каско. За жал кај употребуваните возила премногу ретко, што е проблем. Да не спомнувам дека има и огромна количина на воопшто нерегистрирани возила и сега ако вие како клиент бидете удрен во сообраќајна на незгода од возач кој што управува нерегистрирано возило, вие останувате на суво, треба да покренувате судски спорови и така натаму, затоа што тоа возило нема автомобилска одговорност која што ќе ја покрие вашата штета. И сега за надминување на таа состојба, секако првиот разговор со клиентите потенцијални, нашите продажни советници го почнуваат о кој е вашиот буџет. Заради тоа што не сакам да ви понудам Porsche Cayenne или Touareg доколку ви имате буџет за поло или за голф. Тоа е едно, иако сме блиску помеѓу буџетот и потенцијалната понуда што можеме да ја дадеме, тука на помош ја повикуваме и опцијата за финансирање на возилата. Во меѓувреме се формира повеќе лизинг куки, Porsche има сопствена Porsche лизинг, значи Porsche финансиска групација и Porsche брокер, која што се занимава со брокерич на осигурувањето, меѓутоа барем на лизинг пазарот сега има сериозна конкуренција и секој може да дојде до адекватен автомобил за сопствениот буџет. Ќе се обидам да влезам во мантрата на македонецот или македонката седно, кога ќе влезат во салон или било како, ќе тргне по нешто и некој одреден буџет и ајде земе уште 2-3 евра, барем джип ќе возиме. Некако така размислуват. Ако се 2-3 евра, лесно ќе ги пребродиме со финансирање. Тргнуваш со 7-8 евра, ако тргнуваш сега. Карикираме, потоа стигнуваш, што не додадеш уште волку, а што не додадеш уште и стигнуваш до некоја сума од 20.000 евра. Така е, тука има една граница на добар вкус, колку. Меѓутоа затоа пак финансиските институции, лизинг компаниите се ревносни во проценка на бонитетот. Ако некој лично заради лични побуди или во момент на занес се истегне повеќе од колку што му е чиргата, ќе го сопрат заради тоа што неговата солвентност ќе биде нарушена едноставно, односот на плата со рата и така натаму. Ама ќе му го скрши меракот.
Меѓутоа, видете, вреди да се сонува. Можеби ќе работи дополнително, можеби ќе си најде уште една работа, можеби ќе работи хонорарно и горе-доле секој ќе си го оствари својот сон ако навистина добро се труди. И сега, дали е тука проблемот кај тој купувач да го задржите? Во која смисла? Има одреден буџет, банките нема да му дадат и тука посегнуваат тие во моментот. Па чекај бе, јас за 20.000 евра ќе си донесам од Германија джипиште, сега да возам ново поло. Да. А на крајот некој се сведува на тоа, али види, ново си е ново. И сега тие дилеми се вечни во кога купуваш автомобил. Во принцип, умните луѓе се учат на тугите грешки. Тие што не се толку умни, ќе мора сами да ги направат грешките, за да го имаат тој learning curve. И да, убаво е да си купиш половен, луксузен, односно премиум автомобил од Германија, кој што е 15-20 години стар и кога ќе ти откаже автоматски одменуваш затоа што возилото има веќе 200-300 илјади километри, 95% од нив се со манипулирана километража. Така што и тука ги нудиме тие услуги за сервисна проверка на возилото пред клиентите да ги платат парите некаде во Германија или во Европа. Кога ќе ти откаже менувачите, кога ќе треба да платиш 5, 6, 10 илјади евра, тогаш веднаш се расипува есапот. Да, тоа е она за кој што велам сиромавиот секогаш плаќа два пати и веројатно тука можеби треба да се посвети малку внимание околу едукација на луѓето. Се посветува внимание. Видете, по линија на помал отпор, нормално дека ние сме повеќе посветени на компаниите, заради тоа што компаниите немаат алтернатива. Ако сакаат да функционираат, не можат да се потпрат на возила кои што се стари 10-15 години и да си извршуваат својата функција во нивниот кор каде што се активни. А кај физичките лица, и тука зборуваме за многу поголеми бројки, секако. Кај физичките лица има процес на убедување. Зошто нов, а не половен автомобил? Мислам дека предностите на новиот автомобил се недвосмислени. Дефинитивно. Прво ќе влезеш оно како мирис, кој ќе седнеш. Пак нетипично за македонски бизнисмен. Прво велите, дај да видиме какав ви е буџетот, па и нудиме на луѓето. Ние некако навикнати сме, дај бе продај шитни му, што чекаш, продади го, вие не одите по таа. Не одиме по таа логика, заради тоа што тоа е многу кратковидо гледање на работите. Ние во моментот кога ќе ги предадеме клучевите од автомобилот, за разлика од многу други компании, каде што завршува патувањето и врската со клиентот, возилото е платено, клучевите се предадени и веќе не ме интересира, ние во тој момент започнуваме една релација која што во принцип треба да трае цел живот. Една компанија нема ништо од продажба на само едно возило. Ако тој клиент е задоволен, ќе купи возило и за својата сопруга, и утре за својата ќерка и син, и за своите внуци, и ќе купи и второ возило, и трето, и така натаму. И се трудиме тоа задоволство на клиентите на вистина да ни биде императив. Менаџери од ваш калибар, не навлагам во тоа колку заработувате, работите на принцип на западноевропски менаџерски договори, работите на процент од продажба или? Продажните советници, кои што ја вршат активно продажбата, се соодветно стимулирани едноставно за да бидат наградени за својот труд на крајот на криштата, затоа што не е многу лесно во услови на ваква изострена конкуренција да се продаде некому автомобил. Меѓутоа, да се продаде автомобил во еден навистина партнерски однос, а не да му се ували некому нешто кое што не го сака. И затоа имаме модули за така наречен CRM, Customer Relationship Management, каде што сите податоци од клиентите се обработуваат, нормално водејќи сметка за законот за заштита на лични податоци, нивните преференцијали, нивните желби, нивните можности и така натаму. Вие како генерален директор на кого одговарате или давате отчет на мајката фирма? фирма? На мајката фирма во Салцбург. И предпоставам тоа на крај на година или сега како гледано како државата што прави буџет и вие предпоставам правите проекции па кажувате за 2025-та планираме од прилика правите некакви проекции.
проекции, убаво би претпоставувам. било да биде тоа така еднаш годишно, меѓутоа во услови на една глобална корпорација е 2 пати месечно. Да не заборавиме дека сите наши системи се комплетно поврзани. За една групација како Volkswagen, огромна групација со 650.000 вработени широм светот, е многу битно да има во секој момент увид во состојбата на своите сметки, на своите задолжувања, на своите обврски, на своите побарувања и така натаму. Така што системите се комплетно поврзани, што значи дека мајката, централата, има можност во секој миг да влезе, да ги увиди сите конта, подконта, се што ја интересира, а нормално дека еднаш месечно се прави детален извештај. И тоа системот го генерира автоматски. Значи, нема лажење. Нема, едноставно, нема ни простор за такво нешто. Нема ни гледам поентата за некој да пробува да не смеете било што да тоа прави. во една корпорација да го правите, заради тоа што Volkswagen групацијата е компанија која што котира на берза и такви берзански ценовни информации кои што се сензитивни можат да ја оштетат компанијата сериозно на долг рок. Секако дека еднаш во годината се прави буџет за следната година и тоа се прави многу рано. Минатата недела го одбранивме буџетот за 25-та година. Добро, значи има некаква проекција. Секако. И во таа проекција се земени во предвид и сите сезоналности, значи повисока продажба при крајот на годината, пониска за време на летото и така натаму, се дефинира лагерот на возила, кој што е дозволен, заради тоа што тој лагер врзува капитал, тој капитал треба некаде да се обезбеди, без разлика што сме поврзани субјекти и членки на Volkswagen групацијата преку фирмата мајка, сепак тој така наречен working capital мора да се обезбеди. Тој капитал чини и тој капитал мора да се планира однапред. А колкав е на генерално ниво на Volkswagen приходите, колкави се на годишно ниво? Не ги имам во глава, го прочита финансискиот извештај уште во јануари, меѓутоа не би можел да кажам. Volkswagen групацијата произведе минатата година околу 8 милиони возила, тоа не е пикот потенцијален, затоа што знаеше да произведува и над 10 милиони во подобрите времиња. И во моментот групацијата се бори со повисока профитабилност. Можеби читате во медиумите дека сакаат да затворат 2 фабрики кои што се обсолетни во моментот во Германија. Постојат повеќе причини за тоа. Меѓутоа синдикатите се многу моќни во Германија посебно, тој IG Metall е еден од најмоќните синдикати во светот, а синдикатите заедно со земјата Долна Саксонија држат скоро половина од местата во надзорниот одбор на групацијата. Но тамо се прават мал милион пресметки, што е како иначе сериозна е таа тема. Кај нас не се третира нормално, вие морате да ја следите, меѓутоа ние знаеме дека нешто се случува во Германија. Каков ќе биде далеко тоа дека Volkswagen не е профитабилна компанија, значи профитот е за мој вкус висок на вистина, меѓутоа очигледно инвеститорите бараат повеќе со цел акцијата на Volkswagen да биде побарана и повеќе тргувана. А сега колку е акцијата на Volkswagen? Имате Немам сознанија за котирањето, варира малку, така што релативно е стабилно. Колку ковидот ја измести целата ситуација со многу? Ковидот навистина многу измести целата ситуација, затоа што имаше сериозна криза со фабриките за микрочипови, светска криза, која што не се случила досега. Понатаму ланците за снабдување скоро и да се прекинаа и сето тоа ви кажав уште на почетокот резултираше со околу 30% пораст на цените во рокот 1,5 година. Да. И сега тие цени очекувате да паѓаат или тешко веќе? Цените на новите и половните автомобили се зголемија за 30% и наскоро сите други цени за кои што сме свесни се зголемија тука некаде помеѓу 20 и 30%, еднаш зголемени цени нема никогаш да одат долу. Тоа е. И тоа не е само со автомобилската тоа индустрија, со сите индустрии и со сите производи и тука нема никаква Тоа дилема. исто како еднаш покачена плата, тешко дека Никогаш ќе се врати назад. Кога го браните буџетот пред странците, ајде ќе кажам, или пред германците, на почетоците кога влегувавте во овој бизнис, па и сега, како ја третираат Македонија, па ако сакате и Косово?
прилично се свесни, барем луѓето кои што се задолжени за нашиот Само пазар, имате мака да објаснувате. Во почетокот може би да, меѓутоа сега веќе не, заради тоа што сите економски параметри на земјата се веќе јавни и објаснети, и многу пати има дојдено и овде и разговарано со многу луѓе, ја согледуваат многу реално ситуацијата, не само во нашата земја, туку и на целиот Западен Балкан, затоа што сме се уште едно јадро надвор од Европската Унија, кое што сака да влезе во Европската Унија. И тоа што ни е нам оптоварување лично е што мораме да се конфронтираме со сите групни регулативи, процедури, значи во моментот ние сме усогласени на ниво на Европска Унија. И покрај тоа што маса од тие стандарди во Македонија или во регионот не се потребни. Генерално имаме податок колку врти автомобилската индустрија во светот, сите, говорам, значи не само. Па да, имаме. Колку Значи, пари се тоа вртат? се околу 80, во убавите времиња беа и 100 милиони автомобили годишно, од кои што Volkswagen произведуваше околу 10 милиони, Toyota исто така околу 10 милиони и другите играчи на пазарот нормално помалку. Меѓутоа, во моментот е околу 65 до 70 милиони возила годишната продажба на автомобили Тоа во пари колку би било во нека светот. просечна вредност? Од 20 до 25 илјади долари, тоа би било 1,5 трилиони долари. Од прилика, а ако македонските пропорции ги ставиме во равенката, ние ќе бидеме една капка во океанот. Она со возење на струја, со електрификацијата, тоа некако зема сериозен замав. Има кај нас, ние се учим, има луѓе кои што може да си го приуштат, тоа е и малку и поскапа, меѓутоа, бидејќи говоривте претходно за загадувањето, натаму ли ќе оди новата автомобилска индустрија? Многу интересен феномен. Пред 2 години, ако ги прочитате интервјуата на сите CEO на автомобилските производители, барем на релевантните, ќе видите и ќе слушнете дека 2030 година ја ставија како година кога најмалку 80% од сите произведени автомобили ќе бидат потполно електрични, за во 2035 да се воведе веќе забрана за регистрација на мотори со внатрешно согорување во Европска Унија и во USA. И сега, за жал, 2 години подоцна, веќе имаме ретерирање од тие ставови, заради тоа што престанаа субвенциите од страна на земјите, пред се земјите во Европската Унија и USA. Цените на возилата се зголемија. Инфраструктурата не е на ниво на раст која што може да подржи една таква експанзија на продажба на електрични автомобили. Тука Македонија не сакам воопшто ни да Инфраструктура мислите на она станици за полнење. Станици за полнење. Станици за полнење, и тоа не е станици за полнење AC со 11 или 22 киловати, туку навистина турбочарджери со DC со 150, 200, 300 киловати, каде што вие за 8 до 10 минути можете да добиете 80% од батеријата и да го продолжите патот во следните 300-400 километри. Минатата година имавме значителен успех за наши услови, успеавме околу 200 електрични автомобили да пласираме на нашите пазари. Меѓутоа, веќе годинава го следиме европскиот тренд на едно забавување на продажбата на електрични автомобили и тоа што мене лично не ме радува, некои фирми кои што се на некој начин охрабрија да вложат во електрични автомобили, сега веќе имаат hesitation затоа што со тие автомобили сакаат, меѓу другото, нивните менаџери вработени да се возат и надвор од работното време, да отидат на одмор и така натаму, а тоа е поврзано со предизвици околу полнењето. За ваша информација, до декември минатата година имавме во цела држава 3 DC чарджери, од кои што 2 се кај нас во компанијата. Мене смешно ми дело, имаше жално е. само еден DC чарджер, имаше на станицата Мак Петрол на грчката граница. Да. Сега со Ивана зборувавме многу пати, ветија дека ќе се подобри ситуацијата, се ги инсталира уште 2 на излезите од Скопје, имаат планови и за повеќе, меѓутоа треба наистина тоа да биде масовно со цел да имаме продажба на електрични автомобили. И сега ќе отвориме темата кое е фајдето од возење на електрични автомобили, ако струјата со која што се полнат автомобилите доаѓа од рек Битола,
како што е случај во зима кај нас. Ќе снема струја. Па, Може. нема логика, тогаш правиме шифтинг едноставно на загадувањето од главниот град кон периферијата. Меѓутоа глобалниот CO2 или тој на ниво на држава што го излачуваме нема да биде многу променет. За голема среќа во летните периоди фотоволтаиците ја вршат својата улога. Имаме навистина масовна појава на инсталација на фотоелектрични централи и ние го следевме тој пример и инсталиравме во Порше Македонија фотоелектрична централа, така што сега можеме да ги полниме возилата меѓу другото и да ги користиме тие киловат часови за потребите на компанијата. Колку време може да се вози? Колку километри може да возите со така Ренџот полна батерија? Ренџот на возилата е различен во зависност од капацитетот на батеријата, меѓутоа веќе имаме автомобили кои што можат да извозат и до 700 километри со едно полнење. Па тоа е добро, значи од тука до Загреб. Да кажеме отприлика. Србија инвестира сериозно во станици за полнење, па минатата година имаа нешто побрзо темпо, сега забавија и тие. Меѓутоа тоа што нам ни е важно, има турбочарџери во Ниш, значи да се наполни пред Белград. Во Солун веќе има инсталирано неколку, значи може да се стигне до околните дестинации Тирана, Приштина, Солун, Белград или Софија. Народски кажано, плинот умира пополека кај автомобилите? Па мислам дека да, освен некои такси возила кои што се уште возат на пропан бутан или на ЦНГ, мислам дека како технологија за иднината нема да се користи, заради тоа што повторно се работи за мотори со внатрешно согорување. Затоа што италијаните почнаа своевремено да прават и со нели нашиве става боци па се полнеа, но италијаните почнаа и да произведуваат автомобили на плин. И не само италијаните, дури и нашата групација имаше обиди, меѓутоа не со пропан бутан, кој што е исклучително опасен газ, запалив, експлозивен и така натаму, туку со земен газ, со ЦНГ. Тоа пак од друга страна побарува огромни притисоци, затоа што ЦНГ технологијата работи на притисок од 300 бари, треба дебелозидни резервари и испарувачот и сето тоа е многу компликувано. А повторно се работи за мотор со внатрешно согорување, кој што на крајот испушта некакви издувни гасови. Развојот на автомобилската индустрија, на автомобилизмот, ако сакате, и тоа како придонесе во зголемување на безбедноста, намалување на кобни последици од сообраќајни несреќи, но што сакам да прашам, како луѓе или како човечко, кога сме задоволни, бидејќи горе-доле можеби генерацијски сме и блиску. Се сеќавате, сега ќе ви делува можеби малку лаичко прашањето, меѓутоа некако сите некога се прашуваме, торе, како на времето ќе се натовариме у Фичи или у Пеглица, ќе отворите од позадина или моторот да не иде и идеме до Црна Гора. Денеска не можеме да влеземе одма како влегуваш во автомобил. Ти се пушти клима, не можам одма да излади или да затопли. Па види Мишко, да се согласувам дека сме разгалени во однос на тоа од нашето детство, ретко кој имаше климат дома, значи навистина на прсти се броја луѓето. За клима во автомобил воопшто да не разговараме. Тоа беше мислена именка, имавме прозор или два прозори и тоа затвори промаја се слушаше многу редовно и да се варевме, меѓутоа и да не забораваме, се тргнуваше на одмор во 2 наутро, па се возеше ноќе. Сега тие возила се движеа со многу помала брзина, мора да се признае. Тие возила беа сериозно небезбедни, тие возила користеа оловен бензин, кој што е токсичен до немајкаде и тие времиња завршија. Сега имаме нови генерации кои што се родени со компјутерска технологија, со мобилни телефони, со нова технологија во секој поглед. Абсолютно. И не може да го вратите времето назад. Безбедносните системи во автомобилот прво не дозволуваат ни на патиштата ни во оваквото, но се уште не се совршени, значи меѓутоа се оди во тој правец да имаме препознавање на возилата, понатаму collision evasion и така натаму, значи избегнување на судир. И кога сите возила ќе бидат доволно компјутеризирани, електричните возила се одлична основа за тоа. Секако дека, исто како што е технологијата на авионите, кога ќе наидат еден на друг или во близина, ќе направат едноставно таква колизија да не се случува. Добро, господине Муцунски,
од каде желбата на вас за во автомобилска индустрија? Колку време сте вие на Порше Македонија? Веќе 2 децении скоро, така? 19 години 19, уште малку, ја водам Порше Македонија. Предходно до моите 30 години работев уште кај предходните два импортери за Volkswagen, значи во Asiba и во Scienza Company, што значи заедно со брендот Volkswagen сум од 1994 година. Па тоа е голема љубов. Тоа се Тоа е голема 30 љубов. години и да, никогаш не сум бил пеперутка Чекај, Asiba се тоа златните времиња кога говори Ауди ќе дојде сега малку Тоа беа златни. политички, така Тоа тие беа се тие златните времиња. времиња, каде што како млад инженер бев член на тој тим кој што ја работеше feasibility студијата за влез на Ауди на македонскиот пазар. И тоа беше навистина едно драгоцено искуство и едно разочарување за да се види колку една држава знаеше да оди против себе самата. Вистина ќе влезеше Ауди? На многу тенка граница бевме до влезот на Ауди во Македонија. Ние сме цари. Значи ние уште од тогаш. Па ќе беше ли друг смерот на Македонија ако влезеше Ауди? Апсолутно. Се сеќавам на тоа бидејќи бев 94-та година средна школа, значи негде се читали. Тоа беше 95-та, 95-та, 96-та да. година и се одржаа многу состаноци со Ауди, со нашата влада на највисоко ниво, се презентира сите Уште стои таа приказна вака лебди сите сите факти, се побара и неколку локации, значи имавме 3 потенцијални локации и Гринфилд и Браунфилд каде што таа инвестиција можеше да се спроведе. Од страна на Ауди имавме подготвеност да од Македонија како хаб се извезуваат возила заради тоа што во еден радиус од 500 километри имате веќе еден огромен пазар. И тогаш зборувавме за производство на автомобилот Audi A3, да се почне како SKD, значи како лесна монтажа и план за развој како да се стигне до вистинска линија за производство, значи complete knockdown, CKD производство во Скопје. За голема жал тоа не се случи заради бирократски причини или можеби некакви други, меѓутоа се сеќавам тогаш амбасадор во Германија беше почитуваниот Срџан Керим, ги имаше веќе на листа на чекање големите саплаери светски кои што меѓу другото ја снабдуваат автомобилската индустрија, Siemens, Bosch, Knecht и така натаму. И зашто пропадна Ќе дојдеа и тие. Бирократија беше стварно прашање? Еве сега од оваа перспектива после толку години можам и да го кажам тоа. Ја не знаев дека сте во Asiba и така ми дојде муабетот сега спонтано во така е. За да се одобри инвестицијата, Volkswagen побара повластица царинска, затоа што во тој момент беа царините 20%, колку што се сеќавам. Одредена немногу голема царинска повластица за возилата кои што нема да бидат произведени во Македонија, а се од групацијата, значи така наречени FBU, директен увоз, и според владата тоа беше кршење на одредбите од кодексот на Светската трговска организација и заради тоа пропадна инвестицијата. И каде отиде? Инвестицијата отиде во Унгарија, во Gjör. Какви лудаци сме ние. Неверојатно нешто, ова се сеќавам, ми е пред очи, меѓутоа добро, тоа е. Веќе после колку години вие сте веќе 20 години во овој бизнис, можеби и повеќе. 30 години. 30 години веќе им чувства дека можеби некој намерно не сака да успее оваа држава, колку и да звучи. Па сега тоа е грубо малку дефетистички став, меѓутоа тогаш на вистина можевме, па ако треба и да прекршиме некакво правило за да и биде добро на земјата. Во тој момент бевме под разни ембарга од секаде и така натаму. Така што една таква инвестиција ќе ја вивнеше земјата на мапата на производители на автомобили, а во регионот во моментот немаме. До Словенија нема производител на автомобили. Апропо оно што го говоревме, споредба стари автомобили со нови, како било некогаш кога велите вие дека заврши таа ера, но бележам еден тренд или мое привидение е дека некако и компаниите од автомобилската индустрија почнуваат во тој ретро стил нормално со нови компјутерски системи, безбедносни системи да ги произведуваат, па ќе видиме ново карикиран фиче или оние
помали коли, како да добиваат на тежина се повеќе затоа што веројатно се поедноставни за наоѓање паркинг и во метрополитен и Западна Европа, па ако сакате и во Скопје. Грешам или перцепција? Може би не е многу актуелна темата, меѓутоа Volkswagen таа ретро серија ја започна прв со новата Буба. Да. Затоа што направи хит беше. Хит, нова стара Буба. Буквално која што неколку години се продаваше извонредно, меѓутоа во меѓувреме ја прегази времето. Сега тоа го проба и Mini Morris, па направија нов модел на Mini Morris на база на стариот. Тоа го проба и Fiat и така натаму. Такви изблици може да се појават и се појавуваат, меѓутоа се работи за навистина еден ниш сегмент, значи еден помеѓу сегмент кој што не може да донесе некаков сериозен волумен, затоа што е таргетиран за романтичари. Значи за тие што се сеќаваат на минатите времиња. Тоа е можеби едниот момент, а другиот момент е некој кој што веројатно е помоќен финансиски, па може да си дозволи таков автомобил, за да биеќе вистина хаос во Скопје да се испаркирате и вие сега со Буба можете да се паркирате кај сакате. Така друго е со Буба, друго е со джип да се испаркирате. Сега тука има уште една приказна барем од нашето портфолио, се работи за брендот Шкода, кој што на времето сериозно се возеше овде, социјалистички бренд кој што за жал трошеше повеќе масло од гориво. И од тој имидж се обидовме со сите сили да се оттргнеме, успеавме за голема среќа. Шкода е сега најдобро продаван автомобил во Македонија веќе неколку години, затоа што квалитетот не може да се спореди. И сега тој Heritage е во одредени случаи добар, ако бил позитивен, меѓутоа може да биде и проблематичен во зависност од условите. Jet Set елита има во Македонија? Jet Set е навистина претеран збор, значи Jet Set се луѓе кои што имаат джетови. Јас колку што знам нема приватен авион во Македонија во моментот, имаше. На времето имале, некои фирми има, па и поединци има. Во минатото да, меѓутоа сега ако одите на аеродромите ќе видите дека освен спортските авиончиња кои што ги користат за спортски активности, немаме джет, немаме навистина ниту еден. Добро, генерално нашата елита што сака да вози? Генерално нашата елита, тие што можат тоа да си го дозволат, сакаат да имаат и SUV и лимузина, затоа што двете имаат своји предности. Значи SUV тоа е спортски корисен автомобил, многу покорисен зимно време, ако се оди на скијање, ако се товарате, ако одите по планини и така натаму. Лимузината од друга страна за подолги патувања. Тие што можат да си го приуштат тоа, има два автомобили во семејството, па можат да комбинираат. Меѓутоа, генерално и на европско ниво, а и на светско, SUV возилата, значи популарно наречените джипови од најразлични категории, веќе ги имаме од А0 до С. Значи има многу мали, средни, големи и огромни SUV-а, се попопуларни и ги завземаат местата на компактите кои што во минатото беа бестселери. Сега, Шкода е најпродаван автомобил во Македонија? Да. Не, прашно затоа што, например, јас многу сум залюбен во Карок, мислам дека беше така, тоа е исклучително. Да се верува. Прекрасно возило и адекватно за македонскиот пазар, дефинитивно. Па не, генерално вака. А на ниво на групација што е најпродавана? На ниво на бренд, сакате да кажете. На ниво на бренд се уште Октавијата го држи приматот, меѓутоа се повеќе имаме учество на SUV возилата, кај Шкода конкретно имаме повеќе модели, нормално Камик е најмалиот, Карок е средниот и Кодиак е најголемиот. А и тој Кодиак. А добро, што многу што и сега оние како се велат тие автомобилски муабети, а што мотор? Шкодата што мотор, нели како вели, вози ова моторот е Рено, не знам. Не, значи сите компаниски возила од брендот Volkswagen, значи сите брендови под закрилата на Volkswagen групацијата користат Volkswagen мотори, односно Audi мотори. Затоа што Volkswagen е задолжен за моторизацијата на волуменските брендови, како што се Volkswagen, Шкода и Seat, додека Audi е задолжен за премиум сегментот. Па Audi се занимава со
полуксузните и повисоколитражните мотори. Конкретно во Македонија најпопуларен во моментот е, тоа е добро што полека дизелот го истиснуваме, барем од сегментот на компактни автомобили и SUV возила. Значи дизелот се истиснува со бензински турбо FSI мотори, 1,5 најчесто до 200 конски сили, така што сосема доволна моторизација за прекрасно уживање. Например, како прв човек на Порше Македонија, што би препорачале за просечен македонец кој сака да купи нов автомобил, док што знаме, има нека одредена сума од 20.000 евра. Може би со лизинг уште нешто, што би било? Па веќе имаме избор на вистина за таа сума, може да се одберат од сите брендови волуменски модели, и Seat, и Шкода, и Volkswagen. Сега како конкуренцијата генерално ако ги приметам, не само во Македонија и насекаде. Сега во тренд ви е она гаранцијата? Например, купуваш автомобил толку години гаранција, волку години гаранција. Тоа се маркетички трикови. Гаранцијата не е трик. Се има своја цена, нормално, и секоја продолжена гаранција се одразува на крајната цена, на крајот на криштата. Условите во Европската Унија се 2 години задолжителна гаранција, која што мора да ја даде производителот, и кај одредени брендови имаме можности до 5 години да се докупи гаранција, значи 2+3. Додека кај Порше таа гаранција е long life, значи се додека го возите и се додека редовно го одржувате, возилото ќе ви биде под гаранција, дури да е 15 години старо. Добро, да привршуваме полека. Како влегувате во овој бизнес? Немавте интерес за нешто друго? Не, јас бев автомобилчија со бензин во крвта уште од најмали нозе на вистина. Цело време со колички само со колички си играв, со ништо друго, и иако сметам лично дека нема ништо случајно, не е ни случаен мојот влез во автомобилската индустрија, затоа што првото вработување надвор од студентското, кога бев новинар во македонската телевизија. Не сум го знаел. Да, како абсолвент поработив неколку месеци во информативната програма на македонската телевизија и потоа како стипендист на Металски завод Тито, тогашен поминав како млад инженер да работам таму во конструктивното оделение. Во меѓувреме се појави Чекај, што завршивте, што дипломиравте? Машински факултет. Машински? Па што новинарство, од машински на новинарство? Се работеше за афинитет едноставно. Да пробате. Па не да пробам, туку беше интересно. Некој пријател на татко ми има аудиција, повели дојде и така натаму и ме одбра. И после од таму МЗТ ви дава од таму МЗТ ми даваше стипендија уште за време на студирањето, поминав таму, меѓутоа веднаш штом се отвори можноста, Сива беше што туку етаблирана на пазарот како застапник за Volkswagen и Audi, не се двоуме воопшто и покрај тоа што имаше навистина многу кандидати, ме одбра. Неверојатна е таа љубов со која зборувате спрема автомобилите. Видете, јас сум роден со Volkswagen едноставно, моите родители возеа Голфот како памтам за себе, така што тој бренд ме има купено за цел живот. Тежок е патот за да се стигне до прв човек на една ваква рековме дека зборот тежок не постои, дека е предизвик. Предизвик е? Секако дека е предизвик. И тој предизвик беше тогаш присутен. Како велат, патот до успехот не е послан со рози. Не, воопшто не е. Да кажам, има предизвици. Тој предизвик трае и ден денеска, затоа што секој месец е предизвик, секоја година е предизвик да го оствариш буџетот кој што ти е доделен едноставно и да го надминеш, не само да го оствариш. Јас со задоволување на буџетот не се согласувам. Постигни го буџетот и наслони се на столчето, не е тоа опција дефинитивно. Правиме се што можеме да го исцрпиме целиот потенцијал кој што можеме. Потенцијалот на секој пазар е 100%. Колку повеќе ќе земеме пазарно учество, толку поуспешна ќе биде компанијата. Добро, ваков адреналински сте постојано. Да, вие живеете и со автомобилите, живеете вие цело време. И во слободно време. Цело време и немам неодговорени повици. А добро, кога одмарате? Пак веројатно за коли не разговарате. Па добро сега, нормално дека секој му треба еден ноќен одмор и сон и така натаму, меѓутоа Да, добро, сега кога спиете надвор од тоа, моето активно време е поврзано со автомобилите. Автомобили. Апсолутно. И го сакам тоа. Зосема за крај, ќе не биде?
Во однос на автомобилизмот, кога во прашање пропуштив една шанса со Ауди, Асиба, за кој што говоривме, сега срамежливо и љубоморно ги гледаме србиве без разлика на се, нели, како почнуваат, воскреснуваат неколку идеи кога е во прашање автомобилизмот, изработка ние, некако останавме Пред се треба да не биде како држава. А за да не биде како држава, пред се треба да не биде како луѓе. И сега тука се соочуваме и јас редовно со нашиот менталитет, кој што сите го знаеме каков е. Значи, тоа е менталитет кој што разединува, а не соединува. И во рамките на компанијата, тоа е мојот едноставно секојдневен предизвик да обединувам, а не да разединувам. И ако ние како луѓе се обединиме, без оглед на вера, нација, пол, убедување и така натаму, во тој случај ќе не биде и како држава, затоа што ќе направиме едно ткиво, нераскинливо, кое што ќе успее едноставно. Сметам дека ќе не биде затоа што веќе е крајно време да се освестиме, наместо да го купиме билетот во еден правец, а се соочуваме со флуктуација како држава воопшто, дури ни непалците не сакаат да останат во државата, што е навистина запрепастувачки лошо. Меѓутоа, прво треба да се искреираат добри политики и да се воведе дисциплина. Заради тоа што во една компанија јас имам еден принцип, имам демократија во процесот на донесување на одлуки, меѓутоа апсолутно сум ригорозен во спроведувањето. Значи повелете, учествувајте додека не ја донесеме одлуката. Во моментот кога ќе ја донесеме, ама јас мислев вака, не постои тоа. Едноставно си го знаеме патот и недемократски ќе ги спроведуваме одлуките кои што демократски сме ги договорили. Ќе не биде како држава, оптимист сум секако и секој ден се трудиме секој од нас да еден мал сегмент во тоа бидување да оствари. На тендер учествуват или не сакате со државата? Компанијата Порше Македонија веќе повеќе години не учествува на државни тендери, заради тоа што во минатото беа поврзани со многу шпекулации, со едноставно корпоративна штета на имиджот на компанијата. Да. И докажавме дека навистина може да се работи и само со приватниот сектор, со компаниите кои што се присутни. За голема среќа имаме странски компании, странски инвеститори, кои што ни се главен таргет и клиенти. А бараат државните институции или? Што значи не бараат? Имаме политика да не учествуваме на тендери, може да не бара кој сака. Да, може да рече, де учествувате на тендери? Не може никој да ни го рече тоа. И тоа пак ни дава за право тоа што е вистина да го кажеме секому во очи без оглед на тоа дали им се допаѓа или не. Затоа што на краиштата се работи да и биде подобро на државата. Јас се надевам дека ќе биде подобро на државата, дека ќе стигнеме до некој, можеби Словенија веќе ни станува далеко, не знам како е во Србија, меѓутоа мораме прво да се едуцираме за и околу автомобилизмот. Па пред се мислам дека треба да се подигне животниот стандард. Со подигнувањето на животниот стандард ќе порасне и културата на населението, заради тоа што ќе има доволно пари, ќе прошетаат, ќе видат како се живее на други места, ќе видат како другите луѓе се однесуваат во околината, во Европа, во светот и така натаму. И тука ја сметам за голема надеж младата генерација, која што во моментот се уште се едуцира. И предизвикот е таа млада генерација да се зарази со вистинскиот карактер, едноставно за да може да ја носи оваа држава надвор, а не родителите да ја стимулираат одете надвор што побрзо. Моите деца се тука и супер што сакаат да останат тука, да ја градат оваа држава, тука а не нечија друга. Апсолутно. До каде ќе оди автомобилизмот? Автомобилската индустрија, бидејќи денес гледаме еден автомобил каде што ти можеш да заспиеш и тој сам или да ти застане, или да осети колку имаш алкохол, па да сам да исклучи автомобилот. Кој е лимитот, до каде ќе оди? Мислам дека the sky is the limit, не постои лимит едноставно. Најновите технологии кои што се измислени во светот се вградуваат во автомобилската индустрија, најатрактивно. Сам вози, ништо не прави. Апсолутно. Автономните возила се веќе во сериозен развој, меѓутоа тој пат ќе биде верувајте многу долг. Заради тоа што за да го остварите тоа автономно возење ви треба предвидливост и треба сите возила да бидат екипирани со таков систем. Со цел навистина да може да комуницираат меѓу себе, да имаме брз проток на сообраќај и да немаме
последици. И уште ова само, господин Муцунски, војните влијаат на целава ситуација, генерално на светско ниво, Русија, Украина, Војната во Израел. Украина сериозно влијаеше заради тоа што Volkswagen имаше 16 компании добавувачи кои што беа лоцирани во западна Украина. И тоа во првата година од војната остави сериозни последици. Тоа се сериозни западни компании кои што имаа своји инвестиции во Украина. Украина имаше доволно работна сила, ресурси, беше доволно ефтина за производство на тие компоненти. И меѓу другото и некои од македонските странски инвеститори профитира од гасењето на линиите во Украина, затоа што го распоредија производството во другите фабрики. Еве Македонија има такви фабрики, односно линии кои што биле во Украина претходно. Влијае, меѓутоа да се надеваме дека за доброто на човештвото ќе престанат сите војни. Што побрзо. Благодарам што бевте во бизнис мавет и се. Ви благодарам ако заборавив нешто да прашам. Ви благодарам на поканата, навистина ми беше задоволство. Златко Муцунски, прв човек на Порше Македонија, генерален директор во бизнис мавет и на Фактор МК. Вам почитувани ви благодарам што не гледавте. Бидете со нас и следниот петок. Благодарности до Форманова, нашите пријатели. Од мене довидување.